Претставници на општинската администрација, Здружението на земјоделци, Здружението на угостители и други граѓански организации денеска присуствуваа на работилницата која што ја организираше Одделението за стратешко планирање, креирање политики, следење и ЛЕР во рамки на подготовката на Стратегијата за рурален развој на општина Куманово за период 2021-2025, како дел од програмата на секторот за евроинтеграција и меѓународна соработка, стратешко планирање, креирање политики и следење. Стратегијата треба да претставува водич кој ќе ја насочи општината кон нејзиното дејствување во наредниот период. Во склоп на изработката на оваа стратегија се предвидени пет работилници. На последната стратегија треба да учествуваат советниците од општина Куманово, каде што ќе биде представена драфт верзијата на оваа стратегија. Стратегијата всушност ќе биде основа за аплицирање на ИПАРД програмата, која што слушаме во последниот период дека ќе биде по директно финансирање, така да ќе може да ја користат освен општина Куманово и другите локални институции и граѓански организации. По денешната работилница ќе се направи свот анализа, ќе се воспостават приоритетите на кои ќе се насочи самата стратегија и ќе се одлучи за активностите.